Освен вообичаените овошје и зеленчук, на градскиот пазар во Штип секој петок може да се види и понуда на рачно изработени дрвени лажици, сукалки, даски. Нив, макотрпно и со децении, ги изработува 73-годишниот Санде Алексов од село Врасаково. Лажички дрвени. Дрвени лажички, бркалки, што ги викат. Тоа. Да, да. Ја ги изработувам. И тоа е. Колку време со овај занает се занимавате? Многу одамна. Ама со прекиди. Пошто нема што искарам, земат ми ги баждарина и тоа е. Нема рачун многу, ама имам и ја трошкови, трошам струја, трошам. Ова е ефтино, 30 денара една лажичка, 20 денара. Нема рачун да го правиш. Колку време ти треба за да изработиш една лажичка или? Скоро еден сат. Буково дрво и дрво купувам и тие работи се по ред. Кој да го наследа ово? Не. Избегаа децата, нема никој. Тоа е, јас така пензионер сам, сега занимавам се нешто, не. Од останатите производи и овој петок најбарени беа продуктите за подготовка на зимница. Највише е јаварски пипер, краставички, зимница, повеќе за зимница, друго нема што. Но, овој пат понудата можеше да се купи по нешто поскапи цени. Денеска пазарот скап, не е како синоќи. Поскап, крставичките општо 40, моркови 40. Скап пазар. За нас пензионерите со по 12 илјадарки скапо е. Квалитет има доста, убаво е, можеш да избереш крставички какви сакаш, има и поедри и поситни, моркови исто така има добро. За избор нема шо, само е скап. Еве го и пресекот на цените на најбараните производи во 13 часот. Компир 25 денари за килограм, крставица 40, домат од 30 до 50, морков 40, ајварски пипер 30, карфиол 30, корнишони 40, круша 60 и јаболка од 30 до 40 денари за килограм.